Промовирањето на Здружениот опозиционен фронт го оценувам како исклучително значаен настан, но многу важен момент за Република Македонија. Притоа сакам да напоменам дека не се работи за никакво финале, туку само за почеток на еден процес. Имено ние остануваме отворени за сите политички партии, не само партии, подготвени сме за формални и неформални коалиции со цивилниот сектор, со здруженија на граѓани, со невладини организации, со поединци. Значи, секој кој што е подготвен да даде свој придонес во битката за запирање и поразување на оваа погубна политика на економски план, на планот на газење на демократијата, на планот на државниот криминал и терор е добре дојден. Наша цел, наша задача е да ја поразиме оваа политика на Груевски, на ВМРО-ДПМНЕ и ние сме подготвени таа должност да ја исполниме. Господин Црвенковски, сабајле уште не е формиран фронтот, се појавија комерцијален оглас од ВМРО-ДПМНЕ во кој членовите на овој фронт еден на друг си имаат негативни квалификации во одредени временски периоди кажани. Како го толкувате тоа? Тоа само говори дека Никола Груевски успеа да го направи тоа што никој друг не можеше да го направи. Имено, не е никаква тајна дека овдека стојат политички партии кои што во претходниот период биле меѓу себе противници, конкуренти, кои што се критикувале, се обвинувале и така натаму. На Груевски му успеа да не обедини сите со својата погубна политика. Ова е период во кој што сите ги ставивме суетите, теснопартиските интереси на страна и се обединуваме заради интересот на државата, заради интересот на граѓаните на Република Македонија. Господине Црвенковски, разбрав дека сте отворени за сите, како ќе коментирате што Манасиевски ве нарече Макрон? Значи, како што гледате, ние се бавиме со многу важни работи. Имаме важни цели, имаме важни проекти пред нас и навистина немам ни јас, ни Социјалдемократскиот сојуз, нити време, нити интерес да се бавиме со анализи или со коментари на Манасиевски или на Либерално-демократската партија. Едноставно немаме коментар. Од партиите на албанците во Македонија за приклучување кон фронтот? Овој опозиционен фронт е подготвен да гради подеднакво добри односи со сите партии на етничките албанци во Македонија. И оние што се во опозиција, меѓутоа и оние што се во власт. Дали имате веќе разговарано многу? Во последната колумна на Илија Димовски кажа дека сите овие партии произлега или се отцепиле од СДСМ, дека не е ништо. Видете, апсолутно не е битно дали Груевски се плаши или не се плаши. Јас знам што ќе се случи на следните парламентарни избори. Тој ќе биде поразен. Има ли контакти со некој од помалите коалициски партнери на Груевски? Ние сме отворени за соработка, за контакти, за размена на мислења со сите политички партии, дури, како што реков пред малце, и со оние кои што се во владината коалиција, освен, се разбира, со ВМРО-ДПМНЕ, бидејќи главниот виновник за ова што ни се случува во државата се Груевски и ВМРО-ДПМНЕ. Благодарам многу.